Почитуван генерален секретар на НАТО, господин Јенс Столтенберг, почитувани претставници на домашните и странските медиуми, почитувани граѓани, ја имам таа чест уште еднаш да му посакам добре дојде на генералниот секретар на НАТО, господинот Јенс Столтенберг, како и на сите уважени членови на високата делегација од НАТО алијансата. Како прво, без никакви резерви, сакам да нагласам дека оваа посета на нашата земја ја сметам како клучна за вистинско охрабрување и поддршка на нашите очекувања дека 2018 година ќе биде историска година за Македонија и за регионот, но и за НАТО и Европската Унија. Истовремено, не можеме да не го изразиме нашето задоволство од обновениот интерес на НАТО за Западен Балкан во еден особено значаен и чувствителен геостратегиски момент. Време е да ги внесеме во завршница процесите на интеграција на сите земји од регионот што сакаат да бидат дел од семејството на Северноатлантската алијанса. Ние сме подготвени да работиме заедно во остварувањето на таа цел. Со господинот Столтенберг заеднички се потсетивме дека Република Македонија во 1993 година со резолуцијата за влез на земјата во НАТО, усвоена во Собранието, од корисник на безбедност за кратко време прерасна во доверлив и компатибилен партнер на алијансата. И во иднина, како и за време на сите изминати години, Република Македонија активно ќе учествува во мировните операции на алијансата низ светот. Остануваме фокусирани и понатаму активно да го даваме нашиот придонес за вредности што ги делат земјите членки на НАТО. За време на средбите со генералниот секретар Столтенберг ја нагласив поддршката што за сето време наназад Република Македонија ја добиваше со цел да ги достигне стандардите и критериумите за членство во НАТО. Тие стандарди и критериуми станаа и наши одредници за голем дел од реформските процеси, како што се имплементацијата на реформите за демократија и владеење на правото, почитување на човековите права и слободи и економските реформи. Тоа се темелите за мир и стабилност во светот. Вредност што Република Македонија си ја постави како императив да биде фактор на долготрајна безбедност во нашиот регион. Република Македонија, со поддршка на стратешките партнери, членки на НАТО алијансата, создаде услови поканата за членство воопшто да не биде доведена во прашање. За жал, Република Македонија во 2008 година остана пред вратите на НАТО поради проблемот што го има Грција со нашето уставно име, иако сите се согласија дека нашата земја ги исполнуваше сите критериуми. За жал, веднаш после тој настан, во Република Македонија се активираа контрапродуктивни политички процеси кои ја предизвикаа најтешката политичка криза во земјата после осамостојувањето. Сепак, Република Македонија, нејзините граѓани, заедно со демократските политички заедници, се издигнаа над кризата и ја вратија надежта. Граѓаните се определија за градење силна демократија, за почитување на човековите права, за добро владеење, за економска преобразба и работни места, за кохезивно општество, како и за стратешки инвестиции. Ја реафирмиравме вербата во евроатлантските интеграции и регионалната соработка, базирани на солидарност и демократски вредности, како неопходни за долгорочна стабилност на регионот и на целиот континент. Убедени сме дека нашата земја ги заслужува евроатлантските перспективи. Сериозно мнозинство од нашите граѓани посакуваат членство во Европската Унија и НАТО. Во име на граѓаните на нашата земја го уверив господинот Столтенберг дека Република Македонија секогаш ќе дава позитивен придонес за сите иницијативи кои ќе донесат поширока и подобра соработка во регионот. Владата на Република Македонија создава услови за градење национален консензус со сите клучни и одлучувачки политички субјекти, со претседателот на државата и со опозицијата за завршување на нашата интеграција во НАТО. Силно сме посветени на процесот на домашните реформи кои ја напредуваат и зајакнуваат нашата демократија, за да останеме во склад со политичките критериуми за членство во НАТО. Го зголемивме буџетот на одбраната, имаме одлучна политичка волја буџетот на одбраната да се зголемува секоја година за 0,2% од бруто домашниот производ и да останеме активни чинители во мировните мисии. Активно и посветено создаваме амбиент за надминување на проблемот што го има Република Грција со името на нашата држава. Верувам дека создаваме добар моментум за последниот заеднички исчекор. Искрено очекуваме Република Македонија да биде 30-тата земја членка на Алијансата. Работиме за таа цел, заедно со граѓаните и со сите наши партнери, земји членки на НАТО. Тоа се перспективите за граѓаните на Македонија, како и за сите граѓани во регионот. Благодарам.